Четири автобуски постојки во Штип се сериозно оштетени од хулигани. Станува збор за постојките во населбата Сењак, во близина на Емуц и населбата Железничка. Автобуските постојки и урбаната опрема се секојдневна мета на хулигански напади. Овие напади предизвикуваат значителни оштетувања, кои што значат залудно губење време и ресурси во нивно санирање, како и голем финансиски трошок за јавното претпријатие. Од јавното претпријатие Стипион веќе се превземени чекори за решавање на проблемот. Јавното претпријатие склучи договор со економски оператор кој ќе има за обврска да ги обнови, модернизира, брендира и одржува автобуските постојки во следниот период. Преку нивно брендирање и рекламирање на заинтересирани клиенти, јавното претпријатие ќе генерира приход кој ќе значи подобрување на услугата кон граѓаните. Дополнително, според потребите на граѓаните и возните редови, се прават анализи за поставување на дополнителни автобуски постојки.